Вие гледате Македонија денес на телевизија 24 вести. Продолжуваме понатаму со нашите содржини и уште еден соговорник, наш денешен гостин во студиото. Веќе знаете, утре празникот Богојавление Водици, како што кажавме, на територијата на цела Македонија, традиционално Светиот Крст ќе се фрла на водите на поголемите населени места, каде што верниците секако ќе се обидат да го фатат крстот како символ на среќа која ќе им ја носи во текот на целата година што предстои. Денеска со нас во студиото човекот кој што неколку пати всушност се обидал да биде најсреќниот, а во тоа му успеало 4 пати досека и не само тоа, и годинава во град Скопје повторно ќе се обиде да биде најсреќниот и да го фати крстот. Му посакуваме добри ден на Даниел Дончевски. Браво, ви благодарам. Ја не сонја на предствена покана. Ви посакуваме да ви траја мисија уште многу години. Така да, вие сте една од телевизиите која што често не прати на овие манифестации, кога станува збор за, посебно за христијанството и нашите обичаи. Во едно разговоров ќе го почнам, ќе ви ги честитам на вас и на сите гледачи изминатите празници, новогодишни и божигни и големиот празник утрешен што доаѓа Богојавление Водици, нека е на помош на сите, нека ви дава здравје, среќа, успех и она што го посакувате да ви стане реалност. Ти благодариме, благодариме на честитките и на убавите зборови. Секако дека ние ти го посакуваме исто, сето ова што ти нас не го посака и ти посакуваме овој крст кој што редовно го фаќаш и верата која што те понесува за да се упатиш во студените води на реката Вардар, да те држи секогаш во ваква одлична форма. Верувам дека со самата помисли, со самата верба во Бога и во она што те тера да одиш да го фатиш овој крст, самиот се чувствуваш многу подобро и успеваш сето тоа да го пренесеш и на оние околу тебе. Сања, многу интересно прашање. Често пати сум прашан вака кога гостувам во едној од нашите сограѓани. Ова е баш крстов од ланскава година. Кај мене се веќе, баш како што рековте, неколку пати, поточно 7 години учествувам на оваа манифестација. 4 пати имам некоја огромна среќа да ете го доживеам тоа да овие осветени крстови бидат кај мене. Ова е баш крстот што е од ланската година во Вардар, така да е веќе останало уште нешто ситно. Ова е дел кај што се вели дека носи здраве и среќа, па така да ете, ова е од осветениот Буселот би ви оставил, пошто сите зимат и тоа останало. Од Гранчињава, еве јане и за вас. Така да. Благодарам. Велат дека се чувало дома тоа покрај некоја икона осветена и баш уште само многу, тоа ете, останало. На последниот ден од оваа година, дека е крстот кај тебе, успеавме ние да добиеме делот. Да. Неколку зборови и повеќе за тебе, за оно што се вика начин на кој што ти сакаш да го поминуваш своето време и својот живот. Веројатно за секој човек различни нешта значат среќа и успешно поминато време. Така што за твоите 27 години, како накратко би опишал што за тебе, да речеме, е важно и што за тебе представува среќа и успех? Повака, Јана, искрено да ви кажам, моево време го поминувам јас претежно со работни обврски со луѓе што ме прават среќен околу мене, значи тоа е дел кај што те води во животот да го работиш тоа што те прави среќен, така да би ги поздравил голем дел од фирмава кај што сме Винком, сите вработени таму. Друга страна, луѓето што ми се блиски околу мене, оние ете тренинзи што ги имам така го исполнувам и мојот ден, значи со работни обврски, со ете тренинзи, со дружење со моите најблиски. Во едно ете одделувам, гледам да оделам барем у неделат еднаш до два пати да отидам во црква, да ете таму си го наоѓам некој тој душевен мир што е, што не само на оваа манифестација, туку во текот на целата година кога станувам во прашање јас, значи буквално имам свој духовник кој што се советувам со него како треба да се придржуваме според нашите обичаи. Во глобала тоа е и целта на верникот, да има трпение и слушение од некој што е искусен за тоа да ти го долови и да учиш. Во едно, оваа манифестација е една која што јас неколку години уназад активно учествувам, од друга страна се придржувам во тешките и оние големи постови што се, како што е Великденскиот пост, и тоа гледам да го водам баш онака
по правило, буквално на строг посушто е, така да не само оваа манифестација, јас ги придржувам и сите други што се онака делови кои што го символизираат христијанството, ова е еден дел кај што пак ќе кажам и постот кога еве пример да кажеме кога не е постов да ти се јаде или слично се да кажеме дека 2-3 дена кога не е постов да пробаме да не се омрсиме, буквално не можеш да дојдеш до тоа. Кога доаѓа тој ден некак друг цел ти е во главава и она одиш кај што те води срце. Во истото е и баш за оваа манифестација. Буквално јас сум тука стациониран само на душевно смирение на тој ден. Или нормално треба да бидеш подготвен и физички, не викам, не велам дека не. Значи треба да се има ете физичка спремност некоја, зашто сепак тоа се минус температури. И водата е реално преладна. Посебно овие услови кај што е денеска и би ги поздравил сите оние утре учесници и верници што ќе пристапиме заедно на тој чин на осветувањето на водата и положување на светиот крст. Дајте едноставно тие што ќе бидат за прв пат да ете имаат она душевно смирение да дојдат со валето на литургијата што е. И после да сите заедно пристапиме кон тој којто тој чин. Глобала тука би издвоил и дел кај што не треба да се оди насилно, значи да бидеме оној дел кај што јас сум физички спремен, па ќе го фатам крстот и слично, сепак не би зборал јасно, ете, имам искуство доста големо, па тоа би било само ете као еден мал совет и помош до новиве, до младиве верници што ќе настапат утре, сепак утре ќе биде доста ладно, сите знаеме какви се надвор временските услови и да бидеме смирени, сепак ова не е спортски настан, ако крстот е пишано да биде кај тебе, кој што велам јас, ќе биде. Јас лани стоев последен под мостов, крстот беше во мој раци. И тоа, не знам, за ланскава година уште не можам еден денеска да се усвестам како избив меѓу цела таа маса на луѓе и тоа. Да, ова е баш 2014 година. 2014. Да, и овде беше голем вардар, исто високите, многу ниски температури. Али окей, кога крстате во раците, веќе температурите се високи. Сите сакаа да го допрат, сите сакаа да бидат дел од овој убав чин. Баш како самиот велиш, што ме подсетивте, ова е многу добра. Ете, спремност плюс од ваша страна. И се посетиш и самиот ти. Дадете и совети делумно за оние кои што може би прв пат ќе учествуваат на настанот. Може ли да се навратите на времето кога вие за прв пат всушност станавте дел од оваа манифестација? Како решивте дека да, вистински сакате тоа да го направите и бевте подготвен за истото? Јана, тоа е дел кај што јас бев уште од дете воспитуван да ете се водам на тие некои наши верски обичаи. Као дете сум раснату фамилија што држи до христијански обичаи. Сепак тука не го символизира верникот. За мене верник е буквално смислен збор на човек што држи пре себе да е душевно смирен, да прави добри дела, да нема лоши мисли. Сепак ние не сме безгрешни. Сите, значи, се знае, Бог безгрешен е. Сите ние сме на некој начин грешници, но да се придржуваме на тоа да бидеме нормални луѓе, да живееме добар живот. Сепак тоа е делот и кај што ти ги носат успесите во животот и оние луѓе кои ги запознаваш, барем знаеш дека се чесни твои луѓе што секогаш ќе бидат покрај тебе. Баш и ми е драго што имам такви покрај мене. Тоа е дел, пак ќе кажам, заслуга на мојата фамилија, што ете сум израснал на некој начин што вела другите, правилен верник. Гледам да помогнам таму каде што можам и гледам да ја одржувам стварно нашава вера, буквално во права смисла на зборот, оној дел кај што самото срце ме води кон тоа. Затоа може би крстов е 4 пати во мој раце, сепак тоа се преку 150 луѓе верници. Верувајте, не е ни најмалку лесно да душевно се смириш да пристапиш таму. Но, сепак е тоа, ете, да кажам, некоја голема среќа што јас ова ќе биде 8 година, како ќе учествувам на оваа прекрасна манифестација, веќе 4 осветени крста секај мене дома што и тоа е. Колку години имаше кога прв пат се одлучи да скокаш во водите на реката Вардар по крстот? Тоа беше на моја 18 годишна возраст. Што ми успел на слојот? Да, тоа е баш учествував на во местото кај што ствари се моите корени и моето потекло. Тоа е ко дете, дел од младите години ми помина во Кратово.
Така да потекнувам од таму и ги поздравувам кратовчани, иако години години уназад живееме фамилиарно тука, но сепак моите корења потекнуваат од таму и тоа беше дел кај што јас прв пат учествував на оваа манифестација. Се сеќавам многу добро дека тогаш бевме 80 и нешто пак луѓе, тоа се фрлаше, се положуваше крстов во водите на Олимпискиот базен, што е исто доста голем базен. Прв пат учествував и прв пат го фатив тогаш. Буквално она беше која скокна во вода, пливајќи, само кренав глава, крстот не беше пред глава. Тоа беше првиот... Значи, првиот патен крст е во Кратово. Да. Останатите други имаше период кај што не живеев во Македонија, бев некое време во Австралија, кај мојата тетка неколку години поминав таму, во едно посетував и некоја практична настава на кинезитерапија. Тоа е делот кај што е мојата струка. Така да бев неколку години таму, доаѓав се, враќав, сепак таму нешто што ми фалеше е баш овие манифестации, овие наши празници, кај што баш овие празници таму се слават на лето, овде кај нас на минус температури. Бете би ја поздравил мојата фамилија од таму Митковски, така да ети на нив им посакувам се најубаво да е нечекат. Не, таму се положува крстот на католичкиот Божиќ. Али таму е многу добро што нешто прв пат што видов учествував и таму. Али таму учествував како да ги бодрам дечињата. Тоа е нешто прекрасно да го доживее човек и да го види, зашто таму крстот се положува на дечиња мали во базент. Значи на христијанчиња малечки, уште од мали нозе, и тоа е, не знам, неопишлива радост, го фаѓа крстот, она во нивни раци го бацува и скока од радост, нешто што е многу добро да се види. Уште од најмала возраст да се вкорени религијата и вербата во Бога, и се тоа што секако ти, како велиш, духовно те смирува и те тера да одиш понапред и да правиш добри дела, затоа што тоа е вистинскиот христијанин. Така е. Значи, друго што би издвил околу самова таа тема, многу не треба да човек збори околу тоа што направил. Сепак тоа го издвив како еден пример. Има луѓе што тоа треба да го правиш, да го тие зборат. Од друга страна, све си доаѓа само по себе. Кога во прашање и среќата и се, тоа мене нешто најмногу што ми е драго на ете овие крстови што ми донеле свети е тоа што имам успех во све. Јас и мојата фамилија во едно здравие не служи стварно добро, затоа и не ми е пречка на овие на овој суд да утре бидам пак на кејот на реката Вардар. Во едно најдраго што ми е и што ете упатувам утре на ете тој среќникот што ќе биде. Дај Боже да ете крстот пак отиде во вистински раце. Се дали ќе видам јас по пети пат среќникот или ќе биде друг, баш ќе ми биде драго. Нели тогаш и самиот наш митрополит господин Стефан најавува дека ние сме возлюбени во Бога, браќа и сестри. Така да ете тие возлюбени во Бога утре мои браќа што ќе бидат таму, им посакувам од срце да го фатат крстот, тој што ќе го фати крстот, да не се штеди од како ќе излезе од самите води. Нека остане со народот горе. Зашто тоа што го доживува горе, никогаш не може ни да замисли што се дешава. Тоа е маса на луѓе кај што те чекаат со огромно отворено срце и сите сакаат да дојдат до осветениот крст, да земат дел од осветениот босилок, да го бацат, да замислат желба, да ете, едноставно бидеш со нив. Тоа е дел кај што јас останувам и после манифестацијата на мостот уште час и половина, лани останав скоро 2 часа со луѓево, горе кај што не се штедев. Нормално не се ни разболев. Тоа е ден кај што не памтам јас да сум се разболел на високи температури. Да, секогаш се отвара таа тема и поголеми дел од учесниците, ако не и сите, досега барем никој не се пожелил дека имал некакви големи проблеми здравствени, тебе тоа не те се случило? Никогаш. Никогаш досега? Никогаш. И она што е најмногу ме прави среќен е околу тоа кога крстот е веќе во твои раце,
Јас оставам контакт на отворен, значи по телевизиите и слично, многу лесно да дојдат до тебе, така да што запознаваш фамилии што никогаш не си ги видел. Кои те вика, значи ти се јавуваат за да отидеш кај нив на ручек, да дојдат кај тебе, па Данијел, дали може да дојдеме фамилиарно сите кај тебе дом, слободно дојдете. Значи сум имал до не знам до 25 јануар гости кај што ми доаѓале од Словенија, честитки од Русија што ми упатувале. Сепак тоа не можам да го објаснам со зборови. Затоа може и сите тие луѓе околу мене што ме поддржуваат во секој чекор што го правам, тоа е сепак мојата фамилија и моите најблиски кои што спомнав, тоа е дел кај што ете ме прави да бидам уште поуспешен и посреќен и да ете се надевам на реален начин го символизирам христијанството како прав верник. Исто, територијата на Република Македонија има најразлични обичаи кога станува збор и за фрлањето на крстот и светиот крст. Јас сум сведок дека во Радовишеве, конкретно во тој град, кога ќе се фати крстот и оној кој што ќе биде среќниот во таа година, заедно со крстот, од куќа во куќа оди за сите да имаат можност да го допрат крстот и баш оно ти што го велиш, да дојдат во контакт и во комуникација, затоа што гледаат дека ете, тоа сепак е за сечи е добро, дека крстот носи среќа, носи радост и го почитуваат сите оној кој што е среќен за таа година. Сања, многу добро поставено прашање и ми даде потик ете да не го почнам само овој разговор. Ова е дел кај што кога ќе се фати крстот, кога ќе го имаш во своји раце. Точно е тоа, ете, тоа не знам дали е тоа обичај, или е традиција, сепак мислам дека многу поправедно е да, кој што сум настапил јас и неколку луѓе што ги знам, што го имале Осветениот крст, да остават контакт, да самите луѓе те најдат и слично за да дојдат до крстот и не треба да се штедиш да отидеш до кај нив или да им го однесеш во својот дом и слично. А не би се сложил со тоа да треба со крстот да се оди од куќа на куќа. Нормално е дека сите сакаат, али верујте, тие, јас сум имал фамилии што од други градови на Македонија на зимски услови дошле до кај мене дома, до мојот дом, да ете, замислат желба, да јас отидам. Добро е тоа да ете, сум бил и јас неколку години уназад, ете, кога го имам крстот во мене, да отидеш до најблиските. Пример, да ги спочитуваш комшиите, роднините, дел од роднини, па на чичко се јавил пријател, па да дојде до кај мене. Да, ти одиш, ете, носиш као некој дар, некој, ете, од тие чоколадни бомбони што ги дават, или за здравие да си земат, тоа да. Али да одиш сега, мислам дека не е хумано пред све. Од друга страна, сите тие средства кои јас сум ги добивал на некој таков начин, јас ги поклонет на луѓе што мислам дека треба да ги имаат и оваа година нема да се заречам на некој начин, али ако оваа година биде крстот во мои раце и сите тие некои средства што мислам јас дека треба ќе ги поклонам на една фамилија, исто, кратово, кај што имаше детенце операција тешка, што веќе е денеска се оперира и ми е многу жал, дај Боже да ете успее све тоа, нема да именувам, сите тие ствари ќе заменат во фамилијата кај него. Така, буквално сите награди, не имаш сега делика што е кумот и слично, добиваш ете као некоја награда и слично, веќе се намалени што ми е драго, али ете еден почет као кумка, слично ете, има нешто, сите тие делови што ќе ми бидат, да, што ќе ми бидат доделени на мене, ако сум јас срекникот, јас би ги поклонил на таа фамилија. Да, и тоа ќе отидеме, ете, преку вашава телевизија, ќе отидеме до самиот настан, до фамилијава, кај што лично и јавно ќе ги поклонам од се срце и лично од мене ќе дадам дел, кај што сепак ќе мислам дека тоа дете заслужува многу повеќе среќа. Одлично, ова навистина убаво и позитивно звучи во секој случај. Јас сакам да прашам конкретно за вас кога станува збор и за вашите најблиски. Од оние моменти кога за прв пат овој крст дојде во вашите раци и останатите години кога го имавте, дали можеби имате навистина големи позитивни промени во вашиот живот, можеби дел од нив би ги споделиле конкретно со нас. Меѓутоа, во глобала прашањето е дали да навистина сте доживеале во поголема мера среќа и убави нешто. Здравствено, фала Богу,
сите сме на супер ниво дома. Така да, на работна позиција стварно имам успех фамилиарно, зашто во таа компанија што смеете сме фамилиарно и сепак тој е дел кај што би ги поздравило лично фамилија Попович. Друга страна, не би двоел некои посебни значени моменти, зашто години уназад ми е све стварно убаво. Така да би посакал на секој човек да е добро, нели нормално сега треба да бидеш борец, да работиш за да можеш да ствараш, од друга страна да кога веќе имаш дел да го споделиш со сите други, да имаш луѓе околу себе што ќе ти даваат потек и мотив и за својата работа да бидеш честен човек и честно да заработуваш, нели нормално тие се делови кои што те водат во животот и да раснеш како честен човек. Така да, да си има добра мисла, да, не знам друго што би издвоил, стварно во моментот и душевно се припремам за утре. Така, да. Се тука, утрешниот ден се наближува. Ние денеска во програмата имавме представники од Црвениот крст, момците и девојките кои што се задолжени за обезбедување на речното корито на реката Вардар и секако оние кои што се грижат директно за вашата безбедност, кога секако нели се наоѓате во студените води на реката Вардар. Реката е навистина опасна, не е тоа базен, во реката мора да се биде внимателен, мора внимателно да се пристапи кон целиот овој процес, да се размислува, како рековте, да бидете духовно мирни и со една смиреност да се пристапи кон водите. Што е оно што би го апелирале? Представникот од Црвениот крст апелираше до сите оние кои што доаѓаат заедно со вас како подршка и верниците кои што доаѓаат таму да го гледаат целиот тој чин, дека треба да бидат повлечени, да бидат мирни, да не создаваат притисок. Колку околината од надвор ви создава на вас, верниците, кои што сакате да одите да го фатите светиот крст притисок? Сања, пак ќе спомнам тука, би ги поздравил многу. Значи, екипата на Црвениот крст, на Нико по обезбедување, на специјалната единица Тигри, што неколку години уназад се пред нас додека да се положи крстот, откако ќе се положи крстот во осветенава вода, тогаш ние верниците неколку години уназад настапуваме. Предходно не бе и многу ми се свиѓа што ете ланскава година имаше многу она смирение. Сите бевме во еден ред послушение, што ви рекол нашиот митрополит. Беше она буквална смисла возлюбен во Бога. Што мене ми е многу драго што прошлата година помина така. И баш затоа не само јас, имаше многу луѓе што беа близко до самиот крст, али ете среќата била моја пак. Оваа година исто знам дека ќе биде Црвен крст, кој што секогаш се тука, секоја чест, значи тоа станува збор за ете спремна екипа што буквално си ја работат професионално работата и без нив не би можело нели нормално долу, зашто сепак ќе најавам, тоа се минус температури. Точно е дека никој не се разболил слично, али сега пак ќе најавам, ако одиш насилно кон чинот, можеш да скршиш нога. Значи, буквално, тоа е смрзнат дел на бетонот кај што ние стоиме горе. Она нешто што друго е, те пак би упатил као совет е да пред да се положи крстот некои 5-10 минути да веќе бидеме влезени во вода. Зашто ако си ти топол, директно влезеш во самова вода, тоа е многу лошо за самиот организам. Алкохол да не се користи. Значи, да не е тоа ракијата, дајде ќе се подзагрееме така. Не, тоа се сепак пак минус температури. Баш буквално треба да биде она послушение како што е кажано, така да биде. Од друга страна, не би стварно ништо додал на ова, пак ќе кажам, не е спортски настан за да одиш на тоа колку си спремен физички за да пристапиш овде или партија шах, па да кажеме кој кај ќе застан. Нема на тоа буквално. Секоја година стојам различно. Секоја година буквално, ако сум на почетокот на речното корито, лани прехлани сум бил на... Тоа е буквално како ќе се намести штука. Од друга страна, стојат луѓе позади тебе, верници, што се преку 150. 2012-та, кога го фатив крстот, и таа година бевме 198. Значи, буквално тоа е маса на верници кај што во моментот од самата позиција буквално се е измешано.
не можеш да пратиш, не, може да не можеш. Конкретен, да, затвор, да, да. Само треба да си душевно смирен и буквално веќе кога ќе навлезеш во водава, да, ако не можеш да продолжиш, врати се. Сепак ние сме таму за нели, за да се искапеме за здравје, за среќа, а крстот сам по себе доаѓа. 2011-те ја паметам исто голем вардар. Кога настапивме на крстот, неколку верници исто бев многу близко таа година, верувате, се сврте вода во крстотот и дека е дечкото на 2,5 метри, 3 позади нас. Значи, така нема тука. Лани баш беше смирен крстот. Таму кај што тргнав, таму застана, буквално ене да се вратат снимките, тоа е нешто кај што, пак ќе кажам, ако било пишано да биде во Зојра, се ќе биде. Обаш тоа така и ќе биде, да. Постојано говорите секако за душевната смиреност и тој дел од подготовката. Дали ова значи дека физички посебни и големи подготовки не правите или правите? Колку време се подготвувате за овој ден? Ана, јас сум спортист, значи неколку години уназад, онака не сум активен, да, али ете, се спремам физички од причина лично за себе. Неколку години уназад сум активно со спортот, ете бодибилдинг и фитнес, така да поздрав ете до целите мои пријатели од профи боди бодибилдинг клубот, така да сепак тоа го правам за себе лично, значи тука не гледам кариера или нешто такво слично, така да тоа се осеќам многу поубаво кога сум во физичка подготвеност и спремен. Од друга страна пак ќе кажам Богоявление Водици е чин кај што нема мера дали си физички подготвен, дали си спремен и слично, али треба да се има некоја физичка подготвеност од причина барем да телото има некоја стабилност на тебе. Ти ни дојде од спортска медицина директно. Само што доаѓам, завршувам студиото, там, значи ги помина прегледите сите вие кои што утре ќе бидете таму, морате да ги поминете сите тие прегледи да бидете со дозвола од стручен лекарски тим дека можете да присуствувате на манифестацијата. Да, делот кај што или можеш или не можеш да учествуваш. Без таа потврда не можеш ни да се спуштиш долу на самиот кеј, нарекава вардар, така да со, првенствено со нас го носиме ние купонот од спортска медицина и со него настапуваме долу. Савале го поминав вашот таму, дојдов директно кај вас. Супер помина. Све... И од тука сега на по финалните подготовки за утрешниот ден. Како ќе го поминеш денешниот ден? Заминувајќи од кај вас, одам уште на две интервјуа, така да што ете, сакам да си ги спочитувам тие телевизии кои што ми значат. Така да ете, дадам некој совет и да чисто поразговараме со луѓе што се способни да работат и таа работа. И ми е драго што ете, пак ќе кажам, неколку телевизии што се активно таму, од кои што би избил вашава. Така да ќе продолжам уште на две интервјуа, после тоа одам со мојата фамилија и фамилиите, неколку кај што ќе бидеме заедно, ете, вечерва да сепак гледаме наша утакмица ракометарија, да ги поддржиме, да ете, се видиме дома, да се поздравиме, молитва, легнување, да спиеме и сабале, здравје Боже, со Господ напред во 8 часот во црква на литургија, душевно смирување и да ја обележиме манифестацијава баш во прави христијански. Да, максимално подготвени. И ние сакаме секако да ви се заблагодариме што денеска бевте заедно со нас да позборуваме на оваа тема и да го споделите вашето лично искуство. Сепак тогаш е најдобро кога некој директно вклучен може да ни пренесе какво е чувството да се биде дел од оваа манифестација. Да ви посакаме секако пред си убаво да се поминете, убаво да се чувствувате. Па здравје доколку бидете повторно најсрекниот. Се надеваме дека како и досега ќе имате желба, среќата и позитивната енергијата ги споделувате со они околу вас. Секогаш. Благодарам Јана, благодарам Сања еве на прекрасна емисија денеска и што и вие за мене одвоивте некое време, што ме поканивте да бидам дел од вашава емисија, пак ќе ви посакам да уште години ви трае и да бидете едни од најуспешните. Од друга страна би пак уште еднаш им го честител големиот празник утрешен или денешен водокрс, голем пост, така да правите верници нека гледат денешниот пост да го одржат во вода и во леп, така да би им го честител стварно од срце, би им посакал многу здравје, многу среќа, би им честител, ете,
би ги поздравил моите најблиски, фамилија Дончевски, на мојот другар што секогаш ме прати во оваа манифестација и секогаш е со мене, Славчо, неговата фамилија Пушковски, така да, ете, фамилија Пендаровски, Муткичо, мои фамилии најблиски што се мои пријатели, значи буквално што ете да не излезе сега дека некого сум заборавил. Тоа се луѓе што цело време се со мене и ме пратат во све, така да ете со големо срце чека да и утре се деси тој настан, да сите ете пристапиме кон тој чин, така да одам сега да се смирам душевно уште малку, зашто сепак е делка што си имам потреба од тоа да ете одморам за се средам скрос за утре, па здравје Боже, се гледаме таму. Ти благодариме, Данијел, на гостувањето и те посакуваме се најдобро тебе и на сите оние кои што утре ќе се најдат во студените води на реките низ Република Македонија и широм каде што се празнува Богојавление Водици, на сите нека им донесе овој празник голема радост и среќа. Ние продолжуваме понатаму. Јана, во продолжение го гледаме Гласот на Америка. Така, Гласот на Америка, Макфакс, за пото повторно да се вратиме во студиото, тоа значи дека не треба да го менувате каналот. Имаме уште содржини предвидени за ова денешно издание на Македонија. Денес бидете со програмата на 24 вести.